Над 50 награди на локални, регионални, државни, па и на меѓународни натпревари е успехот на учениците од училиштето Славејко Арсов во штипската населба Баби. Успесите на наградените се објавуваат на училишната табла, за да се мотивираат и другите ученици и наставници. На полето на државните натпревари, каде што се освоени две трети места и две пофалници. Учениците од нашето училиште учествуваат и на многу меѓународни натпревари и овде имаме освоено околу 36 награди, 13 први места, 13 втори и 10 трети. Ова се повеќе натпревари во математичкиот натпревар Кенгур. Можам да пофалам ученичка Катерина Здравкова, која што има освоено четири меѓународни награди за литературно читање во Република Србија, во Белград, во Нови Сад и во Ниш. За првенец на генерацијата во училиштето Славејко Арсов е избрана деветоодделенката Бојана Петрова. Оваа награда на мене многу ми значи, исто мило ми е што бев одбрана за првенец на генерацијата и би сакала на сите, нели, да кажам дека тоа е многу добро, убаво чувство. Исто. Мицов забележува дека во текот на годината почна да функционира и греењето во новата спортска сала, каде што се изведува наставата по физичко, а од неодамна во оваа сала функционира и новиот боречки клуб Олимпија. Имаме збогатување на фондот од книги, понатаму опремување на кабинетите. Тие беа порано пуштени со помош на германската амбасада, меѓутоа ние сега сето тоа го надополнуваме. Во спортската сала, веќе знаете, пред некој ден почна да функционира еден нов боречки клуб, Олимпија. Имаме соработка со нив. Како училиште веќе во преговори сме за потпишување меморандум за соработка со Средното музичко училиште. Наставниот кадар од ова училиште ќе ги отвори и вратите за соработка со Факултетот за образовни науки, а исто така учениците имаат и поддршка од американското КАТ-че, кој им овозможи да функционира клубот за роботика.